Следува Норвешка, според мене, според квалитетот исто како Франција, но сепак Франција си е Франција, на домашен терен игра, поише шанси нормално имаме со Норвешка да поминеме во четвртфинале. Ете, се е можно, видовте и самите со натпревате со Тунис и со денес и со Исланд, губевме 4 разлика, 5 се вративме во игра, нерешено како победа, ете, очекувам со едни континуирани 6 минути дека имаме шанси со Норвешка. Заклучок за младите играчи, како се покажуваме сега? Па, треба да бидеме задоволни, нормално, грешат, треба да сме стрпливи со нив, може би ние малце се нервираме, ама ние грешиме, што е составен дел од играта, но ете, на крај Талевски даде еден супер значен гол, ја понесе екипата, имаше и други голови, Дрогишки исто така, даде добра партија, сепак треба да имаме малце пострпливи, сепак ние кога почнуваме на нивни гони, почнуваме од квалификации или предквалификации, они се директно во огин, директно на светско првенство, европски првенства, така да мислам дека од надпреварата ќе играат се подобро, мора да биде малце пострпливи и ете, кога тогаш ќе ни се врати тоа.